Повеќе од 10 години немавме прошетано низ шутка, а таму е празник за очи бидејќи нема боја што ја нема. Обично, а се спомене шутка, веднаш се мисли на затворот, ама не е тоа тоа. Погледнете го овој замок. Човек не може да свати дали е тука или може би во Англија, па во секој момент ќе ви излезе некој средновековен рицар и ќе ви понуди двобој. Читаме дека во населбава има Европа пазар, и конечно ни е јасно дека можеби Македонија е далеко од Европската Унија, ама затоа па Европа стигнала до овде. Полека си возиме, кога гледаме како еден човек ни покажува место за паркирање. Тоа е редовна професија во Маалово, а за услугата ќе треба да дадете цигарче и некое денарче. Овде секој си води своја борба. Борба за преживување на денот. Стар човек починал, треба да го закопаме утре. Кога му дојдат синовите, треба да го закопаме. Животот блика во сиот свој раскош. Например, овие свадбени или матурски со еден збор жентламенски костуми. Прскаат како да се флуоресцентни, ама имаат некоја елеганција за која тешко може да се најде збор. Ако не ви е до костум и сакате капа, еве ги новите модели за сезоната 2019-2020 година. Ризван не носи капа. Тој е фраер што милува дождец. Што правите тука? Ништо, си шетаме под дош, дјаме некоја. Да, шетате под дош? И бараме некоја, бе. Ки испаѓа некоја, елбет. И се наоѓа ли по некоја? И како не, бе, што збориш, бе, што мислиш ти? Обдека знаеш ли колку може? Па, бе, што збориш? Купуваат македонките много? Не само што купуваат, туку и мерак ни стават. Да, бе, ова е шутка Европа. Најмногу мешаница со се турканица на пазаров има во сабота и недела. Тогаш доаѓаат газдариците и газдите од цела Македонија. Купуваат од гаќи до бунди, им бапнуваат етикета и ви ги продаваат во бутик. Во шутка е се поевтино од 20% па нагоре. Например, овде ќе најдете сомотски панталони за 400 денари, а истите во град се од 700 денари нагоре. Уште ако начекате и Black Шутка Friday среде вторник, ептен джабе ќе ви се фати. После многу шетање, доаѓа време за да си го наполниме стомачето. Надлежен за тоа е Фуат Алими од тетовското село Урвич. Вие си продавате бурек и бели пецива? Симит погач и геврешиња. Со тоа сме. Колку време е дуќенов? Овој овдека 21 година. Работно време од 6 до 14 часот секој ден. Заработувачка има? Било подобро, се малку е кризно народот. Отидење, слабо луѓе, движење слабо има. Што е работава? Во странство се отива? Па нема, сите се нагоре отиднати во Европа. Па нема, видете, ова време овде вака да бидеш тама. Не било порано, сега видиш што е, нема никој, само продавач. Колку пити бурак продавате во денот? Па не се знае, зависно од ден, сабота и недела малку повеќе, обични денови послабо. 10-20 оде? Тоа е 20-30, тука се врта. Во бурек джилницата работи Фуат, неговиот син и внук, што ќе каже три сплотени генерации во еден правец и со една мисла. Излеговме надвор, а таму еден срамежлив продавач продава топли напитоци и закуска. Не сака да говори, ама со кеф ни ја покажа понудата на денот. Салеп, чај, кафе и варени јајца. За 10 денари од нога добиваш јајце, сол, биберче и еден куп протеини. И после кажете дека шутка не е оригинална. За крај, би сакале да ви представиме еден вистински шмекер. Се вика Демир, ама скопјани го знаат како Джими. Джими, да. Во американски многу делува Джими? Не баш американски, ба тука негде. Сте биле во Америка некогаш? Не во Америка, во Европа. Каде? Па во Европа има многу град. Ајде да погодам, Германија. Еј, како си погледал, а кој ром не бил во Германија, кој не знае да го, не го познава јазикот или да го зборува? Знаете и германски? Па не знам, звема 99% тука сам. Да. Браво, браво. Добра, еве, на германски како би се рекло, јас работам на пазар. Иш арбајт ин базар. Ин базар. Ја. И продавам колачиња. Иш веркаофен колаше. Чоколаде. Чоколаде. Лижавчиња. Он Луча. И Лижавче знаете како се? Ја, Луча. Колку време бевте во Германија? Унгефер 5 јаре. 5 години? Да. Джими има 60 години. А најголемо богатство, како што вели, се неговите тројца синови
и сопругата. Три синови, ниту еден во Македонија, јас сум сам со женичката дома. Белгија, Германија и Шпанија, таму се синовите. Инаку Џими е некогашен актер во театарската група Студенти, која на времето играше представи по југословенските простори. Во моментов го чита театарскиот гений Станиславски. Секојдневно се дружи со проза и од време на време посетува театар. Џими е цар, нема што. Полека си заминуваме. Оплакнавме очи со сите можни бои. Си изнаслушавме темпераментни звуци. Си купивме понешто и назад во джунглата. Шутка остана позади нас. Онаква каква што беше и ќе биде. Приказна за себе.